По јубилеен 10-ти пат во организација на Сојузот на готвачи од Медитеранскиот и Европскиот регион, во месец март во Супетар на островот Брач во Хрватска се одржа меѓународниот кулинарски фестивал Бисер мора. Фестивалот опфаќа 300 готвачи од различни земји со исклучително богата програма од надпреварувачки и едукативен карактер. Во рамките на овгодишниот меѓународен кулинарски фестивал учествуваа околу 18 училишта од повеќе земји, вклучувајќи ги Македонија, Словенија, Црна Гора, Србија, Босна и Херцеговина, Хрватска, Италија, Германија, Полска, Бугарија, Австрија, Индија, Грција, Турција, Романија и Украина. По иницијатива на директорот на Средното општинско училиште Јосиф Јосифовски од Гевгелија, господинот Борче Нечевски, оваа година учествуваа ученици од хотелско-угостителската струка, образовен профил готвач Кристијан Атанасов, Трајче Спасик и Стефан Петков. Ние таму оваа година настапувавме со традиционално јадење од мени со 3 ганга или мени од 3 јадења, тоа е предјадење, главно јадење, десерт. Тимот кој го представуваше училиштето, а воедно и нашата држава, се надпреваруваше во јуниорска средношколска категорија на тема национална кујна, при тоа изготвувајќи мени од 3 јадења. Тимот се истакна со своите кулинарски вештини и способности и преку оригинален рецепт, генијални состојки и традиционален македонски вкус го плени стручното жири и го освои бронзениот медал. Јас го зедов второто место, тоа се надпреварувавме во групно мени од 3 јадења со 3 деца. Тимот ни беше составен од 3 деца од нашето училиште втора година и трета година готварство. Децата беа Спасик Трајче, Атанасовски Кристијан, тоест јас и Стефан Петков. Ние настапувавме со осоговско сирење, шарпланинска шницла и гевгелиска тиква. Тие се стари македонски рецепти кои го добивавме и најпрестижното место во сладкиот дел, бидејќи ни беше најдобар десерт во Бисер мора, гевгелиската тиква. Покрај надпреварувачкиот дел, фестивалот опфати многобројни интерактивни предавања за подобрување на квалитетот на храната преку примена на најздравите состојки, едукативни работилници за приготвување различни органски и морски специјалитети, тематски вечери со дегустација на различни национални кујни и кулинарски шоуа од врвни кулинари. Ние само што научивме многу, би рекол и премногу за нас од втора година, многу и однесовме од македонското готварство, што во Македонија се оние типичните класични јадења кои на нив им се допаѓаат, како например што се дојранска, риба на трска, гевгелиска тиква и шарпланинското сирење и многу други специјалитети кои знаеме да ги приготвиме ние македонците. Потребно за да се направи таков еден рецепт, најмногу е љубовта во готварството, после иди условите во кои се прави тоа, намирниците кои што се користат треба да бидат прискладни на тој рецепт, да се совпаѓаат мирисите на тие намирници и сето тоа друго поред што иде. Па гледам да се запишам на гастрономски факултет за да го донаградам моето знадење што ќе го стекнам во овие 3 години. Па се гледам како некој врвен или светски готвач кој ќе биде после факултетското образование и тоа.